Секое осмо дете во Македонија страда од преголема тежина. Повеќе од 30% од децата на возраст од 6 до 9 години имаат вишок килограми, а од нив 4,4% се со прекумерна тежина, покажуваат последните податоци на Институтот за јавно здравје. Дебелината претставува сериозен проблем, затоа е потребна целосна промена на начинот на живот, алармираат спортските работници. Потребно е поголема физичка активност, посебно во предучилишната возраст. Родителите треба да дават акцент да бидат активни со нив заедно, да ги вклучат во пешачките зони кои што ги имаме во нашата општина, на спортските терени кои што ги имаме. Од 6-годишна возраст, 7 веќе може да ги вклучат и во некои спортски клубови, бидејќи на таа возраст веќе дечињата пројавуваат интерес да можат да се пронајдат во некој спорт. Во изминатиот период значително е подобрена спортската инфраструктура. Се градат спортски сали, пешачки патеки и игралишта. Но според Јакимовски, клучен момент е и финансиската мотивација на спортските работници. Кадар кој полека станува дефицитарен. Моментално сме многу малку, еве, недостаток има на професори по спорт и спортски активности, гледам по основните и по средните училишта низ цела Македонија, така да се надевам дека треба да се стимулираат платите на вработените во образованието, пред се професорите и спортистите кои што се занимаваат со спортисти, да добиваат некој, дали надокнада ќе биде од општината, од државата, за да може што повеќе луѓе да се образуваат и да се вклучат во тој образовен процес. Според извештајот на Институтот за јавно здравје, повеќето од децата кои имаат прекумерна тежина живеат во урбани средини, а дебелината е почеста кај момчињата.